Денес во инфоцентарот на Пониква и Сточниот Плански регион организираше промоција на проектот реконструкција на ски лифтовите на Пониква кој е во завршна фаза. На промоцијата учествува министерот за локална самоуправа Горан Милевски, представник на Швецарската амбасада, градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев, како и новинариот повеќе медиуми. Присутните ги посетија ски лифтовите единица и тројка за самите да видат како се реализира реконструкцијата. При тоа градоначалникот Илиев детално објасни какви туристички ефекти се очекуваат од реализацијата на овој проект, како и од другите кои треба доправа да се реализираат. Инвестициите на Пониква се еден од приоритетите на Општина Кочани. Проект кој сметам дека е навистина регионален и кој ќе допринесе да го одржиме скијањето, да ја подобриме безбедноста на скијачите кои што скијат овде на Пониква и секако да сите допринесеме за развој на зимскиот туризм овде на Пониква. Исто така, морам да кажам дека во овие идеи кои што ги имаме за развојот на Пониква, како што реков, го споменав едукативниот центар, сакаме да ги повикаме сите наши пријатели, наши поддржувачи, да ни помогнат да го вратиме сјајот на Пониква, да ги вратиме нашите најмлади и да направиме навистина еден едукативен центар, каков што беше порано, и да ги вратиме и најмладите. Министерот за локална самоуправа Горан Милевски истакна поддршката од страна на владата во реализација на вакви проекти и значењето на истите за развој на поедини стопански гранки. Мене ми е задоволство што владата преку јавното предпријатие за државни патишта извои средства да го реконструира патот и да го приспособи патот за еден помасовен туризам овде на Пониква и ние заедно со Швајцарската развојна агенција ни е драго што еве одделивме средства во вредност од 5 милиони денари да се реконструираат и да се стават во функција овие ски лифтови кои што биле пред се заборавени од времето, нефункционални, не биле во функција и ми е многу задоволство што источниот Плански регион заедно со Општина Кочани имаат сенс за туризмот и за развој на регионот и што го аплицирале овој проект до нас за да можеме ние да го исфинансираме. Не треба многу пари за да нештото се стави во функција. Представникот на Швајцарската амбасада Миријана Македонска зборуваше за принципите според кои се реализира швајцарската поддршка на вакви проекти, акцентирајќи ги транспарентноста и значењето на истите за пошироката заедница. Швајцарската развојна агенција во рамките на Швајцарската амбасада во Скопје веќе 6 години има одлична соработка со Министерството за локална самоуправа во насока на унапредување на рамномерниот регионален развој. Токму во рамките на тој проект произлезе и реновирањето на скилифтовите на Пониква, кои што денеска дојдовме да ги посетиме заедно со градоначалникот и со министерот. Меѓутоа, оно што би сакала особено да го потенцирам е дека да, очигледно тоа е регионален проект кој што води кон регионален развој. Меѓутоа, оно што е најважно е дека во самата фаза и процес на идентификување на проектот се користеше партиципативноста. Имено преку регионалните форуми кои што ги организираше Планскиот, Источниот Плански регион, граѓаните од регионот можеа да се изјаснат за што да се наменат средствата во регионот за да се придонесе кон подобар развој на Источниот Плански регион и токму граѓаните одлучија дека тоа треба да биде скилифтот на Пониква. Партиципативноста, транспарентноста е една од клучните вредности на Швајцарија и се обидуваме во сите наши проекти кои што ги имаме како еден од најголемите билатерални донатори во Северна Македонија, континуирано тие вредности да ги да ги вметнуваме во нашите активности. Со овие инвестициски зафати содржани, Пониква се повеќе добива на значење како атрактивен туристички центар во Источна Македонија, кој привлекува љубители на планината и на зимските спортови од цела држава. Истовремено се одвива динамичен процес на изградба на викенд населби, како на Пробиштипска, така и на Кочанска територија.